Иако оваа година интересот за огревното дрво од Беласица е двојно поголем, а со тоа и сечата е зголемена, сепак истата се обновува. Раководителот Михаилов тврди дека покрај тоа што редовно се пошумува на одредени места, заштитарските служби од оваа претпријатие се грижат садниците да успеат во иднина. Секоја година имаме одредени мерки кои што ги спроведуваме во целост. Значи, тие одредени мерки се подразбира, вршиме огромно пошумување, значи, согласно правилниците и основата на секоја единица каде што се врши сеча. Значи, си има таму укажано после одредена сеча колку површина треба да се пошуми, тоа го правиме, кое што го има на терен. Значи, на страна од пошумувањето за денот на дрвото, ние во текот на целиот оној период кога имаме можности и потреба од тоа, го правиме и сметаме дека онака како што налага законот, мислам дека ја тераме работата и се грижиме доста за обновувањето на шумата, значи вршиме и механичко чистење на боровиот четник, кој што тука таму го има, нели, во одредени манипулации на боровите култури и се она што е поврзано со заштита на шумите. Годинава интересот за огревното дрво е зголемен, а од шумското претпријатие велат дека максималните напори ќе бидат дрвата да стигнат навремено до сите потрошувачи. До крајот на март граѓаните кои ќе сакаат да користат огревно дрво од Беласица ќе морат да поднесат и барања за достава.